Компанијата Amphenol Technology Македонија одбележа 8 години успешно работење и по тој повод во саботата организираа роденденска свеченост на која беа врачени награди и признанија на најдобрите работници во изминатата година и награди за лојалност на 300 вработени кои 5 години посветено работат и даваат придонес во Amphenol Technology Македонија. Директорот Сашко Наков во своето обраќање се заблагодари на сите вработени кои што се дел од оваа успешна компанија и истакна дека Amphenol ќе продолжи по патот на успехот и во иднина. Amphenol веќе за овие 8 години прерасна во сериозна компанија, не само за Кочани, туку и за регионот, па и за државата. Знаете дека за 2020 година Amphenol Technology Македонија е седми најголем извозник во државата. Тоа е резултат кој што е за почит и резултат на сите нас, бидејќи сите имаат свој допринос во тој резултат. Покрај тоа што е седми најголем извозник, е најголем работодавач на овој регион со 2300 вработени. Мислам дека само две-три компании во Македонија генерално вработуваат, посебно од металопреработувачката или од обработувачката индустрија. Така да тоа се некои резултати кои што ни даваат за право на сите нас да бидеме горди за овој период и за постигнатото. Што направивме во изминатиот период? Новата зграда од 3500 квадратни метри е веќе ставена во функција, завршни активности имаме за да се стави комплетно, имаме нова опрема таму инсталирана, за таа опрема имаше и можност, кој сака да ја посети, вие секоја повеќе знаете, меѓутоа за колегите од останатата локација во 11:30 има организирано посета да ја погледнат. Тоа е една опрема не било каква, туку опрема најсофистицирана, опрема која што чини многу, меѓутоа секако дека без вас, без вработените кои што ќе работат и знаат да ја одржуваат и да ја користат таа опрема, тоа не би било, би било залудно. Опремата е можеби последен крик на технологијата за производство на сигнални кабли за автомобилската индустрија. Вчера спомнав во некој од интервјуто со сите тие најсовремени машини, последни генерации на Komax, Komax Omega, на Clean Room, односно со ESD заштита. Така да, мислам дека сето тоа ни дава за право да бидеме горди дека веќе опремата која што инсталираме и луѓето кои што се повеќе таму работат, ја управуваат, ја сетираат, ја одржуваат, се на ниво кое што е рамно на било каде низ Европа каде што имаме таков вид на производство. Компанијата Amphenol Technology Македонија започна со работа во 2013 година, а до денес брои 2300 вработени и една од седумте најголеми извозници во Македонија, а својата општествена одговорност ја покажа со донации за училиштата и Општа болница Кочани. По повод 8 години успешно работење, Amphenol најави донација за изградба на ново детско игралиште во Тикешински лозија на улицата Скопска.